Работничка која користела породилно одсуство, по враќањето од породилното одсуство, согласно Законот за работни односи, има право да се врати на работното место за која што имала склучено договор за вработување. Доколку не постои таква можност да се врати на истото работно место, значи работодавачот има обврска да ја распореди на соодветно работно место согласно условите од договорот за вработување. Доколку тоа не се случи, се разбира дека таа има право да ова да го пријави до Државниот инспекторат за труд.